Вистинска лотарија е да добиете термин за да одите на специјалист. Граѓани со тешки болести, со месеци чекаат преку мој термин. Особено алармантно за болните од канцер. Нема термини за ПЕТ-скен. Реагираат дека чекајки да ги повикаат на снимање, задоцнуваат во битката со опасната болест. Следните два месеци нема термин ниту за колоноскопија. Мој термин во следните три месеци нема за компјутерско снимање на заден дел од око и за некои невролошки испитувања. Следни термини за пейсмейкер има дури во втората половина од следниот месец. Но не се проблем само термините. Пациентите се соочуваат и со тоа што нема кој да им ги прочита резултатите. И за тоа чекаат со денови и недели. Ја сега бех и вика денеска нема, вика утре не работиме, четврток, петок дојдете. А вие каде сте? Јас викам од Гевгелие сум, викам. Барам денеска да завршам, после не можам да одам. Не слушам, не дај Боже нешто да ме згаза некоја кола. Не вика, нема, вика, завршено. Имаше и такви кои брзо добиле термин и завршиле работа на време, но се ретки. Прошиот понеделник правев мамографија, еве се резултатите готови. Здравствените власти најавуваат измени во мој термин, но од најавите ништо. Само ни одговорија дека се правеле контроли за обезбедување на термини. Со цел оптимизирање на термините за дијагностика во тек се контроли во ЈЗУ, согласно Законот за здравствена заштита и правилникот од областта со цел обезбедување термин по апарати специјалност. Тоа што нема термини ни за лек во државното здравство, пациентите ги чини и пари и време. Па дел од пациентите мора да си платат приватно. Електронскиот систем за закажување прегледи мој термин беше воведен во 2014 година, за да го олесни пристапот на пациентите до здравствените услуги и да се води евиденција за нивната здравствена состојба.